9 убиства, 26 тешки повреди, 675 телесни повреди, 389 загрозување на безбедноста, 15 присилби, како и 3 киднапирања. Или вкупно, 1117 кривични дела во врска со семейното насилство се случили на територијата на државата во текот на 2022 година. Тоа го велат податоците што ги добивме од Министерството за внатрешни работи, за случаите што биле евидентирани во сите сектори на МВР. Според истите податоци, најмногу кривични дела поврзани со семейното насилство имало на подрачјето на Скопје, 279, потоа следи Битола и регионот со 203 кривични дела. На трето место е Тетовскиот регион, каде СВР Тетово евидентирале 145 кривични дела. На последно место е Велес, со 85 вакви дела. Притоа, вкупно се евидентирани 1191 жртва од семейно насилство. Од нив, најбројни се жените, односно 942, од кои половината се водат како сопруги во семејната заедница. Но има и околу 120 жени, што биле жртви на семејно насилство во вонбрачна заедница. Во низата насилства не биле поштедени ниту децата, ниту родителите. Така, евидентирани се 44 керки и 58 синови како жртви. На ова се додаваат и 100 жени евидентирани како мајки и 86 лица запишани како татковци. Најголемиот број од сторителите на кривичните дела во рамките на семејното насилство се мажи, односно 1061 лице. Од нив, речиси половината се сопрузи. Но како извршители се евидентирани и синови, 171. Во евиденцијата се појавуваат и 50 поранешни сопрузи, како извршители на кривичните дела поврзани со семејното насилство. Како жртви во 2022 година се појавуваат и мажи, односно 249 лица. Од нив, 25 биле сопрузи во брачните заедници, а тројца се евидентирани како дел од вонбрачна заедница. Но сериозно загрижувачки се бројките кога станува збор за силувања и полови напади. Податоците во овој сегмент се однесуваат на првите 3 месеци од минатата година. Во тој период биле евидентирани 2 силувања, во кои жртвите биле возрасни жени, но има и 5 полови напади врз деца, односно лица што не наполниле 14 години. 4 од нив биле девојчиња. Евидентирано е и едно момче како жртва на полов напад. Во оваа евиденција забележана е обљуба и врз немоќно лице. Жртвата била малолетна девојка. На протестниот марш што се одржа во Скопје по повод меѓународниот ден на жената, бројни активистки порачаа дека не се чувствуваат безбедни. Значи, биде жена во Македонија, значи ја се прашуваш дали ќе го преживееш секојдневното насилство од партнерот кој веќе си пробава да го пријавиш, но институциите кои те треба да те заштитат само направиле записник и не постапиле и не те заштитиле. Од невладиниот сектор укажуваат дека сериозен проблем во општеството е што жртвата од насилството се соочува со уште поголеми осуди. Ние живееме во едно општество каде што се уште и во 2022-2023 година прво се бара вината кај жртвата. А што направи ти за он тоа да ти го направи? Значи, и тоа е нешто на кое што треба да се работи со жената која преживеала насилство, па дури и со децата, за да они едноставно прифатат и разберат дека тие не се виновни за тоа што го преживеале. Единствено е виновен сторителот на насилството и единствено тој треба да биде казнат. Од МВР ни рекоа дека нивните службеници постапуваат после секоја дојава за родово базирано насилство. Се преземаат мерки за заштита на жртвата и мерки за спречување на сторителот во понатамошното вршење на насилството. Секогаш кога постои можност, на местото на настанот се упатува и полициски службеник од женски пол. Велат од МВР и додаваат дека постапките се во координација и со социјалните служби. Полицијата во рамки на своите надлежности е редовно ангажирана во сите форми на превентивно-едукативно делување во доменот на превенција од родово насилство, заедно со други државни или вон институционални субјекти. Притоа, примарно е разбивањето на сите стереотипи и предрасуди во насока на информирање и охрабрување на граѓаните за механизмите за рано детектирање, превенција и заштита на потенцијалните жртви. Сепак, од невладиниот сектор и натаму кажуваат дека заштитата на жртвите од семејното насилство, односно жените и децата, не е доволна. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.